ВМРО ДПМНЕ понуди две решенија. Прво, брзи парламентарни избори заедно со локалните избори и нема да се потрошат и други пари. На едно од спроведените анкети, над 70.000 граѓани ценат дека треба да се оди на други предвремени избори, а само 12% се искажале дека не сакаат нови избори, вели во гостувањето во дневникот на Канал 5 председателот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски. Втората понуда е доколку Заев го донесат албанските позиции на функција, ВМРО ДПМНЕ му нуди 51 пратеник да гласаат за тој да биде премиер, сите министри да бидат од СДСМ и да има малцинска влада. Сите пратеници на мнозинството на ВМРО ДПМНЕ да ја подржат владата на поразениот. Значи, ВМРО да отиде во опозиција и да му ги даде на располагање пратениците, 51 и 49, што тој ги има 100 вкупно пратеници, за да ја спроведува неговата програма. Иако ние имаме многу забелешки на таа програма и мислиме дека таа ништо добро нема да донесе на Македонија. Но се со цел да се спречи разнебитувањето на државата, да се спречи воведувањето на бинационалност, растурањето на граѓанскиот концепт на Македонија, да се спречи решение за името по грчки терк и на исти начин решение за идентитетот на македонците, да се откаже од тие работи, да се откаже од платформата, тиранската платформа. Заради таа цел, ние сме подготвени, се уште важи понудата, да искористи понудата и да биде премиер и партија на власт со сите министри и директори од СДСМ и само од СДСМ, а ВМРО ДПМНЕ доди во коалиција и кажавме дека сме подготвени дури и за лична жртва, да продолжи со неговото СЈО, да ни прави политички прогон, да не апси, што сака нека прави. Нека удри по нас, нека остави Македонија. Тоа беше мојот апел уште пред 3 недели. Груевски најави дека изготвен документ кој ќе биде понуден како начин за излез од кризата и зачувување на унитарноста на државата. Во овој контекст ние подготвуваме и еден документ, еден политички документ за излез од оваа криза, кој што е речиси готов, ова е тоа. Еднаш веќе извршниот комитет го разгледа, даде одредени сугестии. И веќе во наредните денови треба партијата уште еднаш да се состани, партискиот врв, извршниот комитет да го усвои, кој што е политички документ, кој што ќе понуди начин за излез од сегашната криза, кој што никого не фаворизира, ниту како политичка партија, ниту како етничка заедница, кој што треба да понуди до сите политички партии да го прифатат, преку негово прифаќање, да се излезе од политичката криза, но да се задржи унитарноста на државата и да не се оди кон урнисување и растурање на нашата држава, која што тешко ја добивме. Документот ќе биде понуден на сите поголеми политички партии да го разгледаат и заеднички да биде усвоен, појасни Груевски, како иницијатива за излез од политичката криза во Република Македонија.